Советот на општина Кичево на својата 37-ма одржана седница го донесе буџетот на општината за 2016 година. Истиот изнесува 786 милиони 821 илјада 277 денари, средства со кои, според градоначалникот Дехари, општината ќе може да ги задоволи потребите на основниот буџет, средствата за училишта и градинките и за други проекти финансирани од општината. Буџетот не беше поддржан од советниците на ВМРО-ДПМНЕ, бидејќи, како што истакна советникот Дејан Пандилески, општината не посветува доволно внимание на потребите на граѓаните од поранешните општини Другово и Вранештица. Истовремено, Советот ја донесе и одлуката за извршување на буџетот на општина Кичево за 2016 година. Советниците едногласно ја утврдија вредноста на бодот за платите на државните службеници за наредната година, а ги изгласаа и плановите на програми за развој, за изградба и реконструкција на локални патишта, за уредување на градежно земјиште, за изградба на простор за паркирање, за осветлување, образование и за капитални расходи на општината. Едногласно, без расправа, советниците ги усвоија финансиските планови за 2016 година на сите основни и средни училишта, детската градинка Олга Мицеска и Работничкиот универзитет Крсте Мисирков од Кичево. На последната седница за оваа година, советниците дадоа зелено светло и за програмата за поддршка на локален економски развој на општина Кичево за 2016 година. За активностите на општина Кичево во областа на спортот и рекреацијата за наредната година, за финансирање на активностите од областа на културата од интерес на општина Кичево и поддршка на здруженија на граѓаните за 2016 година. Потоа програмата за активностите на општина Кичево од областа на социјалната заштита и заштита на децата во текот на 2016 година, а беше усвоен и акциониот план за зајакнување на економската положба на жената во општина Кичево.